Ajde, dobar den. Zdravo. Zdravo. Koji ste vi i zašto ste tu? Ja sam Pavle Danilov, dolazim od Skopje, od Makedonija. Втор пат во Кюстендил, на Кюстендил Опа, сега предходно на Череша Опанбев. И убаво искуство имав со вашите надпреварувачи тука и со организацијата на турнирот. Многу ми се допаѓа значи клубот. Значи енергијата тука супер е све, сичко е добре. И се надевам почесто ќе доаѓаме. Сега сме со една единствена цел, барам некоја медаља да земеме, да закачиме и да несеме назад во Македонија. Јас сум Марко Книжевик, за разлика од мојот пријател, прв пат доаѓам во Кистендил на надпревар, прв пат надвор од мојата земја. Не се надевам за медала, но се надевам за добро дружење и ствари и запознавање на луѓе. Запознавање. Нови хора. Алкохол. А, ново алкохол, тунајте. Пожелавам ви успех и медали. Медаља е бонус.